Одбраната на обвинетите во случајот Титаник 2 за изборни неправилности ги кажа денеска поведните зборови. Адвокатите на поранешните членови на ДИК Бедредин Ибраими, Анета Стефановска, Владко Сајковски, Сашо Срцев, заедно со одбраната на Мендух Тачи и Сашо Мјалков, најавија докази кои би сакале да ги презентираат во судската постапка, а кои според нив ќе му се спротивстават на обвинението на специјалното обвинителство. Поранешниот член на ДИК Бедредин Ибраими упати обвинувања до СЈО дека го гони на политичка основа. Доказите се лажни и не постојат. Штетата што е предизвикана, за која СЈО не гони, е 75% од платата на обвинителката. Целите се политички, за да се стигне до што повеќе државни органи и функционери, да се создаде впечаток дека се е уништено во државата, а специјалното јавно обвинителство е пратено од небото како спасител на правниот систем на државата. Одбраната речи си едногласно се спротивстави на обвинението, наведувајќи дека во овој случај не постои основа за кривично дело, бидејќи изборниот законник не предвидува такво дело што може да биде сторено како кривично од страна на членовите на Државната изборна комисија. Специјалните обвинители реагираа на овие зборови, па побараа од судијата Огнен Ставрев да ги информира адвокатите дека судењето е во почетна фаза, а не во фаза на спротивставување на обвинението. На последното рочиште СЈО ги кажа во ведните зборови: во овој случај обвинетите се изјаснија за невини. Титаник 2 се однесува на евентуалното влијание на шефот на управата за безбедност и контраразузнавање Мјалков и лидерот на ДПА Мендух Тачи, врз членови на Државната изборна комисија за донесување одлуки со цел да се повтори гласањето на едно избирачко место во Струмица на локалните избори во 2013 година. Следното рочиште е на 6 јули, кога се очекува како докази да се слушаат прислушувани разговори.